И чистите на терен вистината за нешто што сме пропуштили и не сме пропуштили. И ја, например, кога би бил еден добар, успешен пиар менеджер околу премиерот, ја од тоа би направил фешта доаѓањето на даме и на... Но не затоа да се согласувам со вас, туку заради тоа што мислам дека таа филозофија на полутајност, на полупиар, на полуинформација. На площадот во Скопје се случува. Нема полутајност, како да ви кажам. Знаете што? Мора да бидам груб. Не само кога поминува Груевски, и Црвенковски, и Иванов и кога ќе поминат низ Скопје, 20 минути е хаос. Ја ви тврдам дека ако се решевте усред центар да ги донесете на Даме и Гоце, у најголемиот хаос и да го запрете сообраќајот, дека народот имаше разбирање. Не е тоа логика. На крајот на криштата, ако е тоа општо народно добро, визуелно, ако за тоа ние данашните обврзници сме дале пари, дајте ни го правото да учествуваме во фештата што ни ја приготвувате. Дали они се согласуваат, тоа не е ирелевантно. Дали јас се согласувам со 2014 е ирелевантно. Факт е дека тоа еден објект, една визуелна слика за Скопје. Денеска ако појдевте на лице место, ќе видевте дека и денеска работниците работат на поставувањето и на комплетирањето на... Значи, тие се споменици кои што се повисоки со сепостамент по 10 метра. Така. Воред, за тоа можеме да дискутираме. Знаете, не сакам можеме да дискутираме дали некој нешто воопшто градел или воопшто не градел. Милениумската купола во Лондон се подигаше, тоа е грандиозно здание, јас случајно се, тоа беше фешта медиумска, тоа секој ден. Чомовски, јас сакам да ви кажам дека веројатно уште 5 дена ќе се работи на комплетирањето на проектот само за тие два споменици, поради тоа што таму станува збор за технички предуслови кои што треба да бидат исполнети за да биде безбедносно пристапно. Добро, јас ќе кажам мојот став, без оглед дали се согласуваме. Јас го прифаќам вашиот став, меѓутоа ќе повторам дека од одредена проценка и тоа која што верувате не се случува во политички кругови, дали треба да бидат транспортирани такви габаритни објекти преку ден или преку ноќ, една политичка партија се обидува да залепи етикета и нормално е дека ќе биде прифатено така како што е почната ситуација. Добро, или само уште еден момент да ви кажам. Само уште, многу понормално ќе беше да застане за гасната термоцентрала која поминуваше низ Македонија, која беше своевиден преседан во изведувањето на операцијата, таа имаше третман на медиумска атракција. Не можете да бегате од тоа. Тоа сакам да ви кажам. Значи, настрана се. Јас сакам при крајот на емисијата, за да не останеме со горчев вкус. Овие детаљи секоја се нужни на политички пресметки. Како го доживувате новинарството во овие мигови? Од аспект личен, на консумент, од аспект на професијата, од аспект на политичките опции. Повторно од вас, Кочо. Новинарството го доживувам како голема сила, која што би можела да учествува многу значајно во подобрувањето на сите аспекти на живеењето на луѓето. И кога зборуваме за мојата област, за медицината, сметам дека има многу простор за добри комуникации помеѓу медицинските работници и новинарите на коректни основи за информација, значи соодветна информација на јавноста, но без големи атрактивни и бомбастични изјави и непроверени за едно истражувачко новинарство, за се она што во здравството е добро или не е добро и како би можело да се подобри и на кој начин и со сите оние кои што учествуваат во тоа здравството. И здравството има. Се надевам дека нема да употребите она флоскула будалаштина на ваш колега кој рече на моја колешка, па ти не си докторка, не се разбираш. Не, апсолутно. Во медицината се разбираат сите, затоа што здравјето е општо добро. И во фудбалот. Гордан? Што беше прашањето? Прашањето како мислиш дека како нас не оценуваш сега во македонско новинарство? 94-та, предполагам дека критичката обсервација ќе продолжиш натаму. 94-то место, слобода, не слобода, манипулираме, не манипулираат. Па јас мислам дека прво мора новинарите да имаат еден порив за самооценување, за самопрецепирање. Го немаат, дефинитивно го немаат. Овие пионерски нови обиди на ЗНМ за правење некој вид на, би рекол, критично јадро, кое што ќе може да гласно да лае во одбрана на критичната јавност се многу важни и јас и како човек, како политичар и како партија многу ќе поддржиме тоа со две раце. Значи да има едно јадро на критичност во секоја политичка констелација, во секоја партиска констелација. Инаку околу ќе земам една референца, пред некој ден имавте една дебата
со поети. Темата беше името или идентитетот не е ни толку важно. Мислам дека ни треба во новинарството една таква свежина. Значи беше прекрасна дебата, слушаме други теми, не го искористите вашиот список од 4 експерти што ги имате, кој што кога нема кој да ви се јави. Мојот камерман што стои тука и ви е потврдува тезата веднаш после реакцијата Цвета, истиот коментар го потреби. Ете, навистина беше прекрасно, мислам дека се свежо. Значи мислам дека некои од темите треба да се отвараат без политичарите, да слушаме што мислат важните интелектуалци во јавноста, луѓето, значи латерални теми со латерални луѓе кои што не се директно инвитро во политиката. Дури и политички теми да се отвараат. Мислам дека тоа е многу важно да можеме послободно да дишеме и повеќе со кејф да гледаме телевизија. Јас имам само еден страв, не страв. Дали интелектуалната елита во Македонија го задржува својот интегритет или и таа е влезена во шаблоните на некаква партија? Ама ќе се види, како што се види на дебатата со поетите, така ќе се види. Тоа и на вашата вештина се разбира. Димовски? Значи, можеби, она што според мене недостасува и може да биде многу подобро е елементот на истражување и елементот на посеопфатно покривање на специфична тема. Значи, ако од аспект на мултидисциплинарност, од аспект на истражување или од аспект на концепирање на јасна вистина? Да симплифицирам. Значи, да знаеме дека тој и тој новинар во таа и таа медиумска куќа е експерт за таа и таа тема. И ќе ја обработува и широко, и прецизно, и долгорочно. Ако зборуваме за економската состојба во Република Македонија, фер е да ги кажеме сите околности. Каква е економската ситуација во соседството, каква е економската ситуација во Грција, што значи тоа за нас, каква била пред 3 години, каква била пред 5 години, колку било индустријското производство пред 5, пред 10, пред 15 години, што значи левичарската политика во економијата, што значи десничарската политика во економијата, и сите тие да се разглобуваат, поради тоа што граѓаните искрено немаат ни начин како да дојдат до сите тие информации. Улогата на новинарите можеби тука би требало да биде подобра со специализација. Кога сме експерти за све, сме помалку експерти за она што во одреден момент е битно да бидеме експерти. Моето видување е тоа, не ми смета пристрасноста кон политички идеологии, не ми смета пристрасноста кон одредени клучни прашања. Може Чомовски да има став дека треба да бидеме попрагматични или помалку прагматични, може Чомовски да има став дека економијата оваа влада ја води подобро или не ја води подобро, може да има став дека Скопје 2014 е извореден проект или е катастрофален проект. Меѓутоа, јас да го знам тоа како гледач и како политичар, ако сакате, да знам дека Чомовски има свој вредносен систем, за кој што е 100% сигурен и е убеден во она што го работи. Во таа ситуација, слободата многу полесно ќе дојде, поради тоа што ќе проектираме самодоверно. Заклучи наместо Ја мислам дека во случаја се бара премногу од новинарите. Стварно е многу. Мислам во овој контекст на едукација треба да се има предвид целата медиумска фела, не само новинарите, бидејќи примарна цел на новинарите да информираат и да едуцираат до негде, но нели телевизијата има 24 сата програма, така да овие елементи, се согласувам, треба да се истакнат, ама не се од новинарите. Од друга страна, политичари, нели, ова е као некоја wishlist, тука нели сега што би сакале од новинарите, мислам дека е премногу, бидејќи тоа што јас би го кажал е дека во новинарството постои едно правило, нема глупави прашања, има глупави одговори. И значи ако тоа се сфаќа нели најпозитивно можно, мислам дека тогаш ќе се разберат и новинарите. Зборувам сега во контекст кога ние би имале професионално новинарство, нели да не се навратиме во тоа притисоците. Од друга страна, за новинарите ја повторно ќе истакнам да бидат тотално професионални, мислам дека политиката треба да ги тргне рацете и сега ако Гордан на некој начин сака и вели дека би се заложил во ЗНМ, нели да го конструира, јас тоа не би го прифатил. Не, што се заложувам во ЗНМ. Од прилика така се изразите, да. Би било многу драго. Да, мислам дека новинарите
треба да почнат да бидат самокритички и има многу проблеми, нема дилема. Од друга страна, еве, Илија многу добро се изнакажа како и какви треба да бидат новинарите, ама од друга страна... Што јас би бил посреќен како гледач. Да, апсолутно, но од друга страна